ова се настаните од денес. Не се знае колку во моментов е нарушена статиката на малото пристаниште во Охрид. Необходна е реконструкција. Со предлози и идеи, граѓаните учествуваат во креирање на Обштинскиот буџет за 2025 година. Агенцијата за катастар на недвижности го воведува новиот портал «Е-услуги» за побрза и поефикасна услуга за граѓаните. Со графити и мурали ќе се разубавува Охрид. Одземени рибарски мрежи и 56 парчиња белвица на струшкото крајбрежје. Со содржините во дневникот започнуваме по временската прогноза. Останете со нас. Денес во Охрид имавме умерено облачно и студено време со повремени сончеви периоди. Максималната дневна температура изнесуваше 7 степени Целзиусови. Во вторник, долж Медитеранот и на јужните предели од Апенинскиот и Балканскиот полуостров ќе превладува умерено облачно и нестабилно време со врнежиот дожд. Врнежиот дожд се очекуваат и во Франција. Во останатите предели од Европа ќе превладува умерено облачно и студено време со повремени сончеви периоди. На Балканскиот полуостров утре ќе превладува умерено облачно, ветровито и студено време со пат на дневните температури. На југ од полуостровот врнежиот дожд, а на исток се очекуваат врнежиот дожд и снег. Максималните дневни температури ќе се движат во интервал од 4 до 18 степени. Во Македонија во вторник во поголем дел од денот ќе превладува умерено облачно, ветровито и студено време со повремени и кратки сончеви периоди. Во доцните попладневни, во вечерните часови, во југозападните, јужните и југоисточните предели, нестабилно време со локални врнежи од дожд. Ке дува засилен, североисточен и северозападен ветер кој што ќе достигне брзина до 40 км на час. Утринските температури ќе се движат во интервал од минус 6 до 5 степени, додека пак максималните дневни температури ќе достигнат од 4 до 14 степени. По Охрид во вторник ќе превладува умерено облачно и ветровито време со повремени сончеви периоди. Во доцните поплавнени и во вечерните часови нестабилно време со врнежиот дожд. Ке дува засилен североисточен ветер. Минималната температура од 2 степени, додека пак дневната до 9 степени. Во Охрид во среда и четврток ќе превладува умерено облачно и нестабилно време со врнежиот дожд. Утринската температура од 3 степени, додека пак дневната ќе достигне до 10, односно до 6 степени Целзиусови. Во петок умерено облачно, ветровито и студено време со повремени сончеви периоди. Утринската температура од 2 степени, додека пак дневната ќе достигне до 7 степени. Гледавте Метео на ТВМ по соработка со ТРП Инвест. Тамаро е 25 години охридски водички лидер и препознатлив бренд. Обуките од менеджерскиот тим се доказ за максимална посветеност кон вработените. Тамаро Холдингот се грижи за организацијата и на време од пренесените информации кои отсликуваат тимската работа. Секој успех на вработениот е успех и на компанијата. Маркетите располагаат со производи со висок квалитет, од секакви брендови, по одлични цени. Вкусните печива од Анабела пекарата се веќе омилен појадок на ново потрошувачи во Охрид. Анабела кујната услужува голем број на потрошувачи и компании. Барата е секогаш снабдена со најразлични видови на риба и морски плодови. А месарниците располагаат со свежо месо и месни производи во секое време. Уживајте во својот охридски домакин. Тамаро, повеќе од маркет.
Добар ден. Прво издание на Дневникот на ТВМ. Малото пристаниште изградено кон крајот на 50-тите години од минатиот век, како дел од проектот за Хотел Палас, е магнет за граѓаните и туристите, со својот уникатен поглед кон езерото и стариот град. Но истото, години наназад се распаѓа и представува опасност за посетителите. Час поскоро е необходна негова санација и ревитализација, како јавен простор. Малото пристаниште забрзано се распаѓа пред очите на охриѓани и гостите и представува опасност по безбедноста на посетителите. Граѓаните години наназад бараат санирање на пристаништето за да се избегнат било какви несреки. Треба да се направи некој, треба да градоначалникот, мислам кои се одговорни за оваа работа, да се направи, се гледа дека е руиниран. Треба да се поправи точно. Ништо друго да не се направи, освен што треба да се поправи, да се циментира нешто, затоа што вистина е упропастено. А тука доаѓа многу туристи, доаѓаат и млади, и постари да се сликаат. Порано беше оде со штици, 60-тите години. Одека за капење имаше одека платформа со штици широка, и тука одевне на платформата лежевне и се капевне одевне. Никој не знае колка е обемот на оштетувања во моментов, смета архитектот Иво Лазаровски од колективот Архрит. Ова е една конструкција, да кажеме, од рамка од колци, која што внатре е полнета со камења, кршен камен, и сега со тек на време, нормално, условите, вода, ветер и така натака, си го направиле своето, така што не сме сигурни колку е статички издржано во моментов и дали во секој момент може да се случи нешто. Изградено пред повеќе од 7 децении како дел од урбаниот проект на Хотелот Палас, како скок во модернизмот за тоа време, пристаништето кое нуди уникатна гледка кон стар град треба да се ревитализира и зачува како јавен простор, е ставот на Лазаровски. При тоа треба да се избегнат интервенции во волуменот на објектот кои би ја нарушиле визурата од променадата кон езерото, потенцира архитектот. Че моментално тоа е јавен простор. Јавен простор кој што нуди единствена гледка кон стариот дел на градот. Значи, немаме да кажеме друго место кое што нуди ваква визура како овој простор. Тргнувајќи од таму, тоа е битен и вреден. И ми се чини дека треба да остане јавен простор. Во однос на некакви интервенции, имавме некакви конкурси предходно, кои што програмски предлага комерцијализација некаква на самиот простор. Кафичи, не сум сигурен точно за ресторан, во секој случај комерцијална содржина, која што јавниот карактер на овој простор би ја нарушила и напротив тој би станал ексклузивен простор. Пристаништето изградено кон крајот на 50-тите години од минатиот век како капалиште за Хотелот Палас, низ годините периодично ја менувало својата форма и функција, но и понатаму е централна точка на дизајнот кој представува сечење на две оски. Едната е Кеот, а другата Хотелот со неговите градини и пристаништето. Со предлози и идеи граѓаните учествуваа во креирање на општинскиот буџет за 2025 година. Представници од урбанизам, туризам и локален економски развој, инфраструктура, образование, култура и останати сектори при општина Охрид денеска ги прима и разгледуваа предлозите и идеите на представници од местните заедници, физички и приватни лица, кои со тоа учествуваа во креирање на буџетот за 2025 година. Најголем број од идеите и предлозите биле од областа на инфраструктурата и комуналниот развој, информираат од локалната самоуправа. Збогум Буково викендов преку собир на градскиот плоштад во Охрид побара итно решавање на проблемот со дивите депонии, кои се главните загадувачи на животната средина. Депонијата во Буково е на листа 25 приоритетни нестандардни депонии за затварање во земјава, како високо ризична требаше да биде затворена најдоцна до 2020 година.
Групацијата Збогум Буково викендов преко Грегенски собир повика на итно затворање на дивата депонија која го труе целиот регион. Побараа воведување на секундарна селекција на отпадот за да се намали спалувањето и канцерогениот чад. Ги повикаа надлеждите што поскоро да започне и да заврши изградбата на регионалната депонија во Новаци. Според нивните проценки, депонијата е еден од најголемите загадувачи, а во Охрид стотина граѓани годишно го губат животот токму поради загадувањето на воздухот. Здравјето на граѓаните не може да чека, а сведоци сме дека отровните чадови, речиси секојдневно, стигнуваат и до градот, но и на Ресенска страна. Мерните станици во Охрид регистрираат огромни загадувања од PM10 честички, речиси секојдневно, посебно во вечерните часови. Депонијата во Буково е на листата 25 приоритетни нестандардни депонии за затворање во земјава, како високоризична требаше да биде затворена најрасна до 2020 година. Проблемот требаше да биде решен вчера. Имаше рокови, рокови поставува институции кои работат на проблемот, како УНЕСКО, како Европската Унија, која работи на ова поле, нели? Но сите рокови се пробиени, условите не се исполнети. Воздухов не бират ни политика, ни спорт, не бират ни од која нација или припадност сме ние, верска или било каква, и затоа сме тука и од сите бараме доброволно да пристапат кон иницијативата. Првиот човек на Охрид вели трајно решение ќе има за неколку години со отворање на регионалната депонија во Новаци, но најави времено решение, обезбедување на депонијата, видеонадзор, оградување и нејзино покривање со 4000 кубици земја. Општина Охрид промовирана како дел од иницијативата за отпорни градови 2030-та во рамки на регионалната платформа за намалување на ризици од катастрофи во Европа и Централна Азија за 2024-та, која се одржа минатата недела во Будва, Црна Гора. Иницијативата која е во рамки на канцеларијата на Обединетите нации има за цел да обезбеди градовите да станат инклузивни, безбедни, еластични и одржливи до 2030-та година. Во рамки на настанот на кој учествуваа лидерите за цивилна заштита и над 700 учесници од 55 земји членки на Обединетите нации, на представниците на Општина Охрид им беше доделен сертификат за официјално учество во иницијативата за отпорни градови 2030-та. Покрај министерската тркалезна маса и сесиите на високо ниво, учесниците на платформата беа вклучени во лаборатории за учење и сесии, предводени од експерти, и се фокусираа на теми како што се ангажманот на приватниот сектор, отпорноста на инфраструктурата и системите за рано предупредување за повеќе опасност. Со графити и мурали ќе се разубавува Охрид. Целта на проектот е да се популаризира уличната уметност, со која јавните површини во градот ќе добијат душа. И ѕидовите зборуваат на охридски. Цртање на мурали и графити на јавни површини со мотиви од Охрид е проект на локалната власт што започна да се реализира по повод одбележување на 80-та годишнината на Охрид и е дел од годишната програма за култура на општината. Целта на проектот е да се популаризира уличната уметност со која јавните површини во градот ќе добијат душа. Мотивите се познати личности од општествениот живот во градот, како и стихови и познати цитати од охриѓани. Преку проектот се настојува да се стимулираат младите уметници да ја прикажат својата креативност на јавни површини кои стануваат посредени и поубави. Во проектот се вклучени младите ентузијасти од културолошка иницијатива 5 до 12 и навивачката група Рибари, која што годинава одбележува 35 години од основањето. Агенцијата за катастар на недвижности го воведува новиот портал Е-услуги за побрза и поефикасна услуга за граѓаните. Се намалуваат административните процедури, се зголемува транспарентноста и се овозможува ефикасен пристап до услугите, правејќи ги подостапни, без непотребно чекање и со значително заштедено време за граѓаните. Директорот на Агенцијата за катастар на недвижности Иван Живковски го представи новиот портал Е-услуги, кој овозможува брз електронски пристап до 94 различни услуги од катастарот. Станува збор за нов проект кој му овозможува на корисниците услугите да ги добијат веднаш по нарачката преку електронска пошта, што значително го скратува времето и го олеснува пристапот за граѓаните и правните лица.
Како дел од планот за континуирано подобрување, Живковски најави дека до крајот на годината ќе бидат додадени уште десетина нови услуги, а во текот на 2025 година се предвидува дополнително проширување за уште 10 услуги. Дополнително сите корисници ќе можат да се најавуваат преку системот за единствена најава СЕН, управуван од Министерството за дигитална трансформација. Со активирањето на новиот портал euslugi.katastar.gov.mk, постојниот портал ossp.katastar.gov.mk, кој веќе застарен, ќе биде во функција до 31 декември 2024 година, пошто од 1 јануари 2025 година корисниците ќе имаат пристап исклучиво преку новиот портал, информира директорот Иван Живковски. Диви кози по големиот пожар, повторно на Галичица. Дивите кози се регистрирани со видеомониторинг во делови од паркот, каде е забрането секакво присуство и активност на луѓето. Алпинистичкиот клуб Патагонија и Планинската спасителна служба при Црвен крст Охрид споделија со јавноста убава вест, дека и покрај сериозните последици по големиот пожар која зафати Галичица во август годинава, сепак популацијата на балканската дивокоза е се уште тука и тврдокорно се држи до своето автохтоно живеалиште. Волонтерите на Алпинистичкиот клуб Патагонија и Планинската спасителна служба во координација со Националниот парк Галичица веќе година и пол вршат постојан видеомониторинг во делови од паркот каде е забрането секакво присуство и активност на луѓето. Идејата е да се постават камери на најодалечените и тешко пристапни терени со цел мониторинг на ретките видови, но и на евентуалните недозволени активности на луѓето во зоните со строга заштита. Се радуваме на незина упорност и во иднина ќе посветиме уште поголемо внимание и мерки за зачувување на балканската дивокоза на Галичица, особено од несовесните луѓе кои очигледно представуваат поголема закана за живот свет во однос на природните катастрофи кои се почесто не погодуваат поради климатските промени, велат од алпинистичкиот клуб. Оттаму посочуваат дека додека волонтерите ги контролирале камерите и собраниот фото и видео материјал на просторот кој е карактеристичен за балканската дивокоза, биле забележани три лица. Очигледно станува збор за ловократци, судејќи според оружјето кое го носеа, како и од неколкуте испукани истрели од огнено оружје, велат од Патагонија. За случајот ги известиле одговорните од Ренџерската служба на Националниот парк Галичица и случајот е пријавен во полиција. Одземени рибарски мрежи и 56 парчиња белвица на Струшкото крајбрежје. Вчера, на 10 ноември, полициски службеници од полициската станица за граничен надзор Охридско езеро во водите на Охридското езеро реализирале мерки согласно Законот за рибарство и аквакултура. Притоа на околу 2 км од брегот на Струшкото крајбрежје, помеѓу Струга и селото Калишта, пронашле и одзеле три рибарски мрежи со должина од по 100 метри и улов од 56 парчиња риба Охридска белвица, како и друг риболовен алат. При превземените контроли, полициските службеници во водите на езерото затекнале две лица, од Струга и Радожда, кои управувале пловен објект без пловидбена дозвола, поради што ќе им бидат поднесени со одветни пријави, информира портпаролот на СВР Охрид Стефан Димовски. Во продолжение да ги погледнеме и вестите од светот. По ураганот Рафаел, Куба ја зафати уште една природна катастрофа. Вчера биле регистрирани два земјотреси. Првиот со јачина од 5,8 степени по Рихтер, а вториот со јачина од 6,8 степени. Луѓето панично ги напуштале своите домови и објектите. За сега нема информации за жртви или повредени лица. Првично биле пријавени само одрони, оштетени куќи и дополнителни прекини на електричната енергија, кои што веќе се вообичаена појава во оваа карибска земја. Прекини во напојувањето со електрична енергија беа предизвикани и од ураганот Рафаел, чии што ветрови со брзина од 185 км на час предизвикаа рушење на електрични столбови во повеќе региони на Куба. Во меѓувреме граѓаните излегоа на протести поради долготрајните прекини на струја. Уапсени се десетина лица. Според државните информации се води истрага за повеќе лица за нанесување телесни повреди, нарушување на јавниот ред и мир и за оштетување на имот.
Во Баку, Азербејџан, денеска започнува годишниот самит на Обединетите нации за климатски промени COP29. Самитот ќе трае до 22 ноември, а на него ќе учествуваат лидери на голем број земји, представници на бизнис секторот и на граѓанското општество, со цел да се забрзаат активностите и да се понудат конкретни решенија за решавање на проблемот со климатските промени. Официалното отварање е закажано за утре на Олимпискиот стадион Баку, на кој ќе се обратат председателот на Азербејџан Илхам Алиев и генералниот секретар на Обединетите нации Антонио Гутереш. На конференцијата земјите ќе имаат можност да ги представат своите ажурирани национални акциски планови за борба против климатските промени. Меѓу клучните приоритети на самитот оваа година е дека секоја земја има ресурси да преземе многу посилни климатски активности, намалување на емисиите на стакленички гасови и градење отпорни заедници. Кремљ ги демантираше наводите на медиумите дека Трамп и Путин имале телефонски разговор, велејки дека извештаите се целосно лажни. Ова е целосна невистина, ова е чиста фикција, тоа се само лажни информации, изјавил за медиумите портпаролот на Кремљ Дмитрий Песков. Вашингтон Пост, повикувајќи се на извори блиски до Трамп, објавил дека Трамп телефонски разговарал со Путин на 7 ноември за војната во Украина. Неименувани извори, цитирани од Весникот, вела дека Трамп му рекол на Путин да не ја разгорува војната во Украина и изразил интерес за понатамошни разговори за наскоро решавање на конфликтот. Трамп во својата председателска кампања во повеќе наврати тврдеше дека ќе стави крај на војната во Украина без да понуди детали како планира да го стори тоа. Кучиња роботи го чуваат новоизбраниот американски председател Доналд Трамп. Тие се снимени на одморалиштето на Трамп на Палм Бич, Флорида. Потврдено е дека роботите на далечинско управување биле во собственост на тајната служба на САД и дека биле ангажирани да се грижат за безбедноста на Трамп по неговата победа на председателските избори на 5 ноември. Ова во голема мера било предизвикано поради двата обиди за атентати врз Трамп. Кучето робот представува единица за следење со далечинско управување опремена со напредни сензори и технологија. Роботот на себе имал ознака дека не е за галење. Предходно оваа година украинската војска распореди 30 роботски кучиња кои чинат по околу 9000 долари против руските сили. Тие служеа како извиднички единици кои можеа брзо да доставуваат залихи, намалувајќи го ризикот за човечки загуби на првите борбени линии. Тука е крајот на првото издание на Дневникот на ТВМ. Повеќе информации на нашиот портал tvm.mk и на профилите на ТВМ на социјалните мрежи. Пријатно!